Македонија вечна. Моја Македонија. Пред да ве гушнам со љубовта за Македонија, фалете го Бога во цврстината на силата Негова. Небесата ја објавуваат славата на Бога, а за делата на рацете Негови известува сводот небески. Ден на денот објавува и ноќ на ноќта знаење открива. Нема јазик, ниту пак говор, во кој не се слуша нивниот глас. Нивниот звук се разнесува по целата земја, а нивните зборови до краиштата на вселената. Непорочен е законот на Бога, душите ги укрепува. Верно е откровението на Господа. И Господовите повелби се праведни, го веселат срцето. Господовата заповед зрачи светлина, ги просветлува очите. Моја Македонија, после сите обиди за решавање на идниот твој статус на Париската мировна конференција по Првата светска војна, сепак не е дозволено да има автономна Македонија и македонски народ како посебен национален етникум, кој има право на самоопределување и изградување на своја држава. Легитимните претставници на македонскиот народ биле спречени да присуствуваат на оваа конференција и букурешката поделеност на Македонија помеѓу балканските држави од 1913 е потврдена и легализирана благодарение на француското отфрлање на секој предлог кој малку допира до посебност на Македонија и Македонците. Неколкуте италијански предлози за доделување автономен статус на Македонија и неколкуте варијанти за вклучување на македонското население во локалното управување или некаква заштита на Македонците и нивниот јазик, категорично се одбиени од Франција, која до крај била застапник на суверенитетот на постоечките балкански држави, со прифаќање само на општите клаузули за заштита на малцинствата, без дефинирање на истите, кои се тие. Англискиот предлог, прифатен од Соединетите Американски Држави и Јапонија, во Македонија да се воведе комисија од Друштвото на народите, беше отфрлен од француската делегација, не отстапувајќи од правата на недефинирани малцинства. Победи духот на конспиративност, не слушајќи ги лелекот и плачот на македонскиот народ. И по 100 години интересите на другите се во прв план, а за македонските Господ Бог е со нас и ќе биде. Македонија вечна, моја, наша Македонија.